По повод 24 мај, денот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи, денеска учениците и вработените од Општинското основно училиште ги започнаа активностите за одбележување на патрониот празник. Активностите започнаа со положување на свежо цвеќе на бистата на Свети Кирил и Методи во училишниот двор од страна на делегација од Општина Кочани, вработени, наставници, ученици и директорката Весна Зашева. Програмата ја започнавме во 12 часот, кога на бистата на патронот во училишниот двор го положивме свежото цвеќе, претставници од општината, од училиштето и нашите правачиња, кои што се дел од програмата во одбележување на патронниот празник. Понатаму програмата продолжува во 19:30 часот во Домот на културата Бели мугри, кога нашите ученици и наставници ќе се претстават со природна програма. Очекуваме голема посетеност на програмата и ги покануваме сите родители и претставници од локалната самоуправа да ја посетат. На сите граѓани им го честитам утрешниот празник, 24 мај, денот на словенските просветители, браќата Кирил и Методи. Прославата на патрониот празник завршува со богата свечена програма во салата на Центарот за култура Бели мугри, на која учествуваат ученици од ово училиште подготвени од наставниците ментори.